Мајка, затвори ги очите. Ти правиш сѐ најдобро што можеш. Од моментот кога го донесе твоето малечко, светот е сменет и нови и нови слоеви од твојата личност се отвараат како латици на ружа, откривајќи една нова ти која не си ни знаела дека постои. Пред да станеме мајки, си замислуваме како ќе ни биде, како сме силни, среќни, полетни. Не замислуваме како сме уплашени, несигурни, уморни или фрустрирани од ангелчето што вреска баш кога е време за спиење. Не замислуваше како ти е срам, како треба да правиш компромиси, како си гневна на беспомошно бебе, а сите овие чувства те преплавуваат секој ден, исто како и радоста и љубовта. И тоа е во ред, мама. Затоа што си човек и затоа што мајчинството не е лесно. Затвори ги очите, мама, и дај си неколку минути оддишка. Ако можеш, седни или легни. Ако не, само вдиши длабоко, длабоко и затвори ги очите. Издиши. Вдиши пак. Има ли некое место во твоето тело кое е посебно напрегнато? Можеби просторот меѓу вегите или рамениците? Опушти ги додека издишуваш. Вистината е дека не постојат совршени мајки. Исто така, вистина е дека во мајчинството не се работи само за потребите на децата, туку во многу наврати учиме нови начини како да се утешиме и негуваме сами, како да му бидеме мајки на детето во нас. Мајчинството е една од најбрзите и најцелосни трансформации што постојат на овој свет. Нашите деца се и наши огледала. Ги одразуваат нашите најсветли искри, но и најтемните сенки кои мора да ги прифатиме, бидејќи се дел од нас. Покрај ова, мајчинството е една метаморфоза, без разлика дали таа улога ќе не смени целосно или само ќе ја прифатиме и ќе продолжиме со адаптирање на животот кон неа. Факт е дека одеднаш не сме тие што сме биле пред да имаме бебе. Како гасеницата што одеднаш добила шарени крила, нормално е да не ѝ се допаднат, да не знае да ги користи или да се плаши. Но факт е дека од тој момент има други моќи и способности. Може да лета. Ти си добра мајка, најдобрата што твоето дете може да ја има. Вдиши длабоко и остави сите грижи да излезат од тебе како што издишуваш. Отвори ги очите полека и продолжи со денот, со набљудувањето и со грижата за своето семејство. Силата е во тебе. Насмевни се.